Програми што може да ја вознемират малолетната публика. Се препорачува надзор од родител-старател. Ајде, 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 друже, драги мои пријатели и пријателки, добро вечер и добро дојдовте во уште едно издание на Јади Бурек. Вечерва моето второ алтер его покрај Џон Клис, мојот идеолошки, медиумски, мојот брат-близнак Салвадор Дали, кај кого отиде целата уметност, кај мене остана све друго. Значи, ништо. Човекот кој многу ми значи во живот и можам цела вечер да зборам за него и аспектите на целото моје живење и работење во врска со начинот на гледање на нештата на Салвадор Дали, најголемиот уметник на сите времиња. Вие можете да спомнете дека тоа бил Да Винчи, дека тоа бил Микеланджело, дека тоа биле нашите големи зографи, иконописци, фрескописци, кои, нели, за разлика од овие кои биле прилично поп култура и се фалеле и правеле собствени култови, овие биле скромни, но сепак за мене најексцентричниот Салвадор Дали. Океј, Салвадор Дали, нека стои со мене, се осеќам навистина мошне, попријатно. Другари, добри сте, како поминавте викендот? Добри сте, колеги? Добри, добри. У кино, идете вие у кино? Кино утро само, од 10. У култура или у Вардар? У Бамби? У напредок? Луѓе, бев во кино вчера да го гледам Џон Вик. Значи, драги мои, за два дена започнувам подкаст. Уште еден подкаст. Едниот е «Слушај ваму за Република», вториот е «Ке биде филмски». Се уште немам добар наслов, иако имам милиарда предлози за тоа. Толку ми импресионираше Џон Вик, што не сакам да се потрошам ниту вака во емисија и сакам да направам нешто посебно. И тогаш сватив дека толку многу врие во врска со филмот и киното и едноставно решив да направам подкаст. Ја редовно одам во кино, гледам филмови. Многу луѓе, за многу мина, тоа е скап издаток. И ги разбирам, нели? Кога помеѓу ракија и кино карта, он секогаш ќе одбере, македонецот во просек ќе одбере ракија, нели? Разбирливо. Он, тоа е за него, тоа е македонската култура, тоа е македонскиот продукт, македонската продуховеност и така.
За жал мене ракијата не ми годи, па морам да идам ете пар пати у кино. И сега векам, кога веќе идам у кино, а гледам најнови филмови, гледам филмови кои се прилично извикани и гледам филмови кои бирам на што ќе идам. Значи, не гледам било што. Било што гледам дома, исто како и вие. Значи, гледањето дома, на мобилен, на лаптоп, на телевизорче, тоа е онака, информирање, не е гледање не е гледање филм. Гледање филм е кино. Тука да не се лажеме, во кино е сосема друга атмосфера, сосема друга перцепција и филмот толку многу имав впечатоци да се одлучив да направам подкаст. Во еден збор извонредно. Во неколку збора најдобар од сите Джон Вик филмови. Образложение вечерва нема да дадам, а нема ни трейлер да пуштам. Или може да пуштам? Шо е? Да пуштам? Трейлер че? Не, не. Трейлер че? Да, лайка. А? Че да видиме дали има трейлери? Ало, господине, трейлер? Да видиме, господине Джон Вик, дали имате... Еве го, финалниот трейлер, плеер. Да, да, ке стишам, има музика во позадина. Знаеш што е музиката? Што ја слушам пред емисија? Да, додека надвор овдека врне, ве, бура коси... Тоа за мене ништо не е. Јанко емисија носи. Да, ова е Ибица, живата камера од кафе Кафе Дел Мар и секогаш прекрасниот залез на сонцето. Како е вокал? Добро се слушаме, режија? Да, добар е, добро, окей. Не, само прашувам... Ја дали добро е со бубава да не ја изедам. Оти, ако се изнервирам, нема да ја скршам, тоа да знаеш. Е, ке изедам, вака. А ке си ја платам, не се секире. Тога, не, ке си ја платам, јади. Окей. Ајде, Джон Вик четворката, ја ништо не ви кажувам што и како е, бидејќи го гледав. А вие размислувајте се што и како ке мислите. Не, не прават проблем за кратки трейлери. За време на Джейсон Мико, кога идеше од YouTube, негде после околу 40 минути, YouTube веќе не генерирал овакво и затоа овие реагираа од советот на мудреците. Окей. Може сега? Да. 3, 2, 1. This hit goes out to you. Mr. Wick. Woke up this morning. 42 regular, wasn't it? Yeah. And so it begins. Yeah. Got living in this time behind enemy lines, so I got mine, I hope you got yourself. Challenge you to single combat. If you win, you'll have your freedom. And when I see you, I'ma take what I want, so. Amen. Many try, many die, if you wanna walk.
babovnja igra. Come on. The only way John Wick will ever have freedom and peace is in death. Yeah, not really. А имав непријатност за време на гледањето на филмот. Непријатност. Се врти сопругата и ми вика: "Добро бе, како е можно бе?" вика. "Исто годиште се. Види го како изгледа." Не мислеше да ме навредува физички. Не, ми истрпела три децени и ваков, па сега. Него сакаше да каже демек како он се одржувал ово, она, ама испадна како што испадна, ворете. Така што за еден ден успеав да ослабам 27 кила, ама за тоа утре ќе ви раскажам. Да, фала на сите што приметивте, точно, 27 килограми. Конечно можам после 5 години да седнам и да изгледам пристојно, да се потпрам на фотеља. Ако сте ме гледале, ја не можев да се потпрам на фотеља, затоа што ќе се потпрев, ја морев стално вака да седам, демек делувам нормално, нема везе. А овдека надоле како Джаба де Хат. Вау. Епа, утре ќе направам специјална емисија во која целата моја борба, голгота или напротив, мојата позитивна еволуција, како кој го разбира, стигнав од 115 килограми на 89, значи 26 килограми. И уште идам, уште идам. Да. Допред една недела, моите колеги, и одеднаш се случува, а тогаш веќе бев 20 килограми. Никој не ме приметува. 20 килограми. И се симнав на 22 килограми и вака ме гледа еден од колеги и ми вика: "Главата ти е смалена." Е, добро. Окей. Джон Вик, Кијано Ривз и јас сме врсници. И мене ми е јасно дека и он е роден физикус како прекрасен човек, преубав, дека има стамина, што му е, што се вика, од Бога дадено, но работи на себе фанатично и френетично. И движењата, значи, ја како стареам, полека чувствувам дека, знаеш, забавуваш движењата, веќе не ти се онака, кај него движењата гледаш дека му се окей, а не дублер, оне, и јаде ќоте комагаре, затоа што ајде, нема врска. Полека се загреваме, драги мои пријатели и пријателки, пред да влеземе во шемата, така наречена, вашите телефонски јавувања или нашите коментари, и ќе ги отвориме телефоните за вашите јавувања. Да, режија може да ги даете, да ги ставите телефоните, затоа што нели, нема да наметнеме посебна тема, ги оставаме отворени за сите теми, што сакате. Ја не знам што, вака, мислам дека стварно и нема причина зошто да се јавите. Цениве се супер, плативе се супер, живеачката е извонредна. Криминал нема. Еј, сега ќе ти изнервирам тебе. Мислам, ќе се изнервираш, не јас да ти изнервирам, него една вест сега што ми се протна на Фейсбук, ја објавив. Значи, во Куманово се одржало во кафе бар Министерство
како да речеме бувљак сајм. И имало жива свирка, диџеј Флодар. Добро, баш убаво. Но имало тоа е регионален фестивал за винилни плочи. Се не ме прашујте што е тоа и не ме гледате ко теле ушарена врата што е винилна плоча. Тоа што не сте го држале во раце 20-30 години не значи и дека не постои. Како и да звучи. Ова што го кажав, нели, на повеќе нивоа. Значи, што се случило? Значи, на ваква манифестација доаѓаат луѓе со свои лични предмети. Тие предмети се плочи. Плочите се продава, се препродава едни со други и така натаму. Бувљак. Значи, сегде во светот постојат така наречени тие мали зелени пазарчиња или бувљаци, каде што луѓето своите предмети ги изнесуваат и ги продаваат. И тоа е легитимна размена, не се големи пари во прашање, но слушайте што еве објавува Иво Антов. Во Куманово, на регионален фестивал на грамофонски плочи, организиран од граѓани, дошла полиција и царина и запленила се затоа што старите лом плейки се продавале нелегално. Пип, пип, цела држава нелегална, вие на културна роба од бувљак се сипавте. Удрете по културата и појако, само дебили да останат у вукојебинава. И ова предизвика навистина бура реакцији кај на неговиот профил, и што е сосема разбирливо, тоа не е негов, току ние граѓаните се чувствуваме навистина мизерно заради вакво нешто. Или еве да ги прочитам, легитимно е да ги прочитам коментарите на мојот Facebook профил. Никола Деков напишал: "Значи именување на сликички од Панини исто така е нелегална работа. Оти за колекционерство се работи, нели?" И точно во право е, а иначе сликички Панини тоа се овие од светско првенство, од европско првенство, фудбалерите и така натаму. Јован Најденовски, адвокат, кој вели: "На која основа, правно гледано, тоа се половни, приватни предмети и не подложат на данок на промет, ниту на задолжителен писмен договор, освен ако правно лице не ги продавало како трговска стока." Ама па и тоа. Коста Митев, криминал, неморал, може, добра музика, не може. Не си ја препознавам државата. Што бевме, што станавме, чија држава е ова? Александар Мавков вели: "Не се они виновни, не знаат што се тоа плочи." Плочи, бе. Тони Трајановски, блиску до амбисот, има за новата книга. Боби Ристовски вели: "Абсурдистан." Сепак ќе станам. Може да даде широк кадар. Овде, секогаш во мојата канцеларија, студио, ако држи го широкиот кадар, ќе влезам брзо. Имам стари плочи. Да, не ги продавам заради икс причини. Но знаете како? Секој што ќе дојде и ќе ми плати денар, ќе му ја дадам плочава. Ќе му ја продадам плочава. Ќе му ја продадам за било символична цена или ќе ја продадам за една, да речам, фотографија, ракување, која ќе објавите и ќе ме фалите колку сум убав и паметен. Еве, например, плоча која мора да имате. Фолкфест, Валандово, 87. Требаше горна камера, ама добро и вака. Например, минат дните на Драги Митев, Нада Фитевска и Драги Митев. Па оди, оди младоста, Миле Барбаровски. Па љуби ме љуби. Па Блага Петревска со
Neveno, Борче Димитровски, заборавија Наталија Штој, Чедо си ми ти со Петрака Костадинова, Атина Апостолова и Ангел Димов со Снежна пролет, новистина. Чедо си ми, мило си ми, Петранка Костадинова, исто така. Бе, дупли албум, бе, е, ало, ало. Луѓе, ова, винил, е запис, исто како слика, како книга, како било што. Тоа што значи дека Бувљак е место каде што луѓе му останало од дедо, прадедо, мене не ми ништо значи, еве го продам. Бетовен, девета симфонија. Или U2, макси синглот. Sunday, Bloody Sunday. Екселенте. Или Стенли Джордан. Blue Note Records. И он со гитарата, со неговата. Значи, веднаш да се покренат криминални обвиненија, Јанко ќе ги продава овие. Не во емисија ќе се ги продава на страна. Не знам. Мислам, знаеш, сакам да се тргнам на страна од сите овие работи. Blu-ray филмови, DVD филмови, затоа што има доста дигитализација. Повеќе ќе ги подарам одо што да ги продадам, ама немам коментар. Имаме гледач на линија, му посакувам. Добро вечер, повелете. Ало, добро вечер. Повелете, во програма сте, почитуван гледач. Ти благодарам, Јанко. Јас и во петокот ви се јавив и имав една реплика од еден скендер од Чаир. Сакам да му реплицирам и ја една културна изрека дека на никого не му се мешам во животот. Дека јас сум правил чарлам со приватни фирми и дека сум чекал од децата. Ја од децата ни сум чекал како него ниче дочекам. Нека ми се живи и здрави и неговите и моите, а кој чека, нека дочека. Пред се сакам да му дам, никому не правам чалам во држава, чаламот си го чувам за себе во дома, во својата куќа. Кој сум, тој сум, за него човек сум. А и он е за мене човек, ако се однесува културно. Мислам, добра културна реплика му препорачам на Скендер Чај. Е, сега за втората тема, која беше, извини, пошто... Нема тема, збори си. Да зборим. Ајде вака, сега ќе почнам прво од господинот Мицковски, даде еден предлог за хрватскиот предлог, ако може, ако ми дозволите на таа тема да зборам. Маце, први не образложи го или ја да го образложам за што се работи, затоа што не се работи за хрватски предлог. Има, знам, може, јас ќе го образложам. Повели, еве илустрација, ние ќе шетаме низ Скопје и те слушаме. Вака, пред се хрватскиот предлог што го кажа Мицковски, сите го знаеме, тоа е држава Хрватска за хрватскиот народ, а тука влегува пред се за хрватскиот народ, а тука влегуваат и другите малцинства. Е, сега не знам јас, повуци потегни е тој со тој предлог, многу е навредлив. А јас сите ги прашувам како се вика ова држава, и комуњарите, и патриотите, и албанците, и турците, и ромите, и македонците, и немакедонците. Република Македонија! Ако сака некој да биде државјани на Република Македонија, нека биде врз основа на таа држава кај што живе. Не можам јас, се извинувам, да бидам ром и да викам дека е ромска држава сега ова. Или ја албанец, или албанска држава. Или србин, еве ја србин сум, и се српска држава сакам да видам. Кај го има тоа? Нека ми кажат еден пример мене, во која држава? Еве, ќе одиме поред. Соседна Албанија, каков устав има? Држава на албанците и малцинствата кои ги има доле. Дали се тоа бугари, дали се македонци, дали се турци, дали кои ги има и во истиот устав, истиот систем е и во Албанија. Кај има
neka mi prezentirat i neka me replicirat, pošto ja sakam Republika Makedonija, državotvoren čovjek su mi narod. Mene partija ne me interesirat. Partali marki ne me zanimat. Partalite, koji do, site doađat. Ova važi za site pred se za makedonskite partiji, koji što doađat da se nafatira, tuka, se prava dvakvi sme takvi, a si ne doađat i zato, a dojdu me do ova sostojba kaj što drug ne dirigira i upravuva. Ako ga ima svoje ja i ko ima svoja zajednica cvrsta, kaj što treba državata da se zadrži, za što svoje ja treba site za da videme. A тоа се 90 пратеника. Е, сега јас викам вака. Мицковски и го поздрави дури Бујар Османи од Дуи свака час, дека сакал да дојде да дебатира на тој состанок што и нека оди, по мене нека оди. Меѓутим, нека биде свесен што ќе направи. Јас не го советувам, има многу советници. Тој, јас напротив сум го нападал, да па не јас ви кажам дека во старо членство сум бил, а повеќе не сум, сега сум покоен член. Наискрено, ја немам ни на ракници плави, ни црвени, ни сум се офарбувам во собој. Повеќе за мене сувишно е тоа, пошто сите ме разочарале. Го советувам да си стои цврсто на својот став, се знае која е оваа република. Ако не, не дај Боже да кажам нешто да ми излезат од моја уста. Бугарите вика стига, а бугарите, за да влезат, нека повела, тебе им кажа сега на изборите колку ги има, колку попишувачи имаше во Република Македонија со етником бугари. Дали ги имаше 34, Јанко, или 33, не знам јас колку из него за... Колку имаш излагачи во Република Македонија? Ја би те замолил без подпрашања, кажеш си што кажеш, идеме на следниот гледач. Немам намера денеска, не сум нешто во форма да влегувам во диалог, ќе ми извиниш, не е ништо дрскост, али ќе ве слушам и ќе ве следам. Агендата си е твоја, како ја водиш ти телевизијата? Ви благодарам на разбирањето, ве молам, повелете, продолжете. Сакам да појаснам едно. Колку години сме живееле братски со сите албанци, турци, роми, срби, хрвати, словени. Како бе овој народ не се сечава на доброто нешто што во Титова Југославија? Зашто доаѓа до вакви конфликти во Македонија? Права, еве ги сите права ги имаат. Нема кој нема. Јас сум дискриминиран, Јанко, како македонец. Комунистичка куќа, а градска куќа. Ако некој е дискриминиран, јас, меѓу се, не се жалам. Не се. Че дојде време кога сите ќе ми се извинат, сите партии и сите што ме дискриминирале. Дека јас сум човекот стварниот кој што сгреши према мене. А ако јас ќе им опростам, ама тој горниот нема да им опрости. Така да зашто да имаме такви тензии во Република, една мала држава кај што сите се познаваме, без разлика на националност, на вери, на се чудам што е влегол джаволот во оваа држава само со национални побуди. Никој не застана, ни една партија државотворна да рече чекај бре луѓе, добивме сега една демократска држава кај што живееме заеднички сите и ги имаме сите права и ги уживаме. И дај оваа држава да ја задржиме како што е во границите и да им биде економски моќна. Каде што има кавги, каде што има политички несогласности, нема ни економија. Што економија ќе презентират Македонија кога секој ден се препуцаваме со некои национални проблеми? Од како постоиме како самостојна Република Македонија, ние глава не кренеме од тие национални побуди. И до кога вака ќе се влечеме? Ја просто воздрасен човек сум. Тој сум кој сум, меѓутим се прашувам до кога вака ќе се влезе. Толку ли сме прокалнати како народ? Сите сме, ние сите живееме во една куќа. Наша куќа е Република Македонија за сите. За сите. Ако има дискриминација, ако има некои работи кои што кој некој етникум, кој некој малцинство или било што, не има право да се жали. Ја никого не успорувам.
Međutim, da ima apeteti za teritoriji, za podelba, će se pokajat site. Site će se kajat. Veruvaj mi, deka i gospodino Taravari, koji što kaže, daj da iskoristime segač koja će se otvoriti, što, ja, ne mi je jasno so nego. Doktor, predsjednik, Turčin bil navodno, ovo je sigurnost, da li tatko mu ili majka mu, tatko mu rabotel ekonomski direktor, finansijski direktor, vo gorni polo gostivac. Ceneta familija, autoriteten, vidi su kakvi izlaganje izlegova, su kakvi tenzi dođe. Ja zboruvam, ja otvoreno ne me, nikogo ne me tangira, di tu pak se plašam. Sakam jedno da prenesam. Mnogo pubavo je da sačuvame ova naša država Makedonija, nego da se prepucavame. Dokade će ne vodi to 32 godini? Za 32 godini jedna pomala država Slovenija, da mi oprostiš, ve izložav ne je pomala, 2 miliona i 200 je pogorema od nas. Dokaj dojde? A nije kade sme? Kade sme nije? Kade? Vo koji vrtloci sme? Odime samo dlaboko istorijata, nacionalizmot, ne daj Bože, i na verska osnova da ne potpala tuka i što će postigneme nije. Kako možeme nije da izgurame ova država i da napravime bar pola čekor ko nekoja cel, kaj što saka naroda da odi ova država. Ne znam, veruvaj mi, na ovije 6 decenij, 62 godišnje su, se čudam su kakvi luđe živeme nije vo Republika Makedonija. Što Gospod ni stvoril pred se, so kakvi vizije i ideji. Dvaka, mislim, deka nema da dogurame nikoj. Nikoj od nikogo ne se plaši, gospodin Janko. Niti ja se plašam od neko, ni te koji se ne treba da se plašit od mene. Ako sme site luđe, Božji čeda, treba da se počitujem među sebe. A sve do neka ne se počitujem među sebe, neka sme Božji čeda, sve će biti da to ovaka povuci potegni, na srpski rečeno. Ti blagodaram na stopenuto mesto i ubava večer ti posakujem. Vi blagodaram i vam za javovanje to, a što se odnesuva do temata koja ja spomna gledačot. Režija, ako nemaš nekoj na linija? Alo. A ima. Dobro, okej. Okay. Dobro večer. Povelete govoreta i ja malce nekoj materijali da pobaram. Nove slušam vnimatelno. Pa pred se sakav da kažem zbor dva vo vrska so gramofonskite ploči i ova što go pročita što se slučilo vo Kumanovo. Pa to je odraz taka na povеќе работи. Прво имаме степен на култура и начин на живење. Знаеме порано нашите 70-тите, односно 80-тите години од Лондон ги носеле плочите тука да ги донесат, за да може човек да слушне нешто што е хит на некакви британски топ листи и така натака. Од она време на Драган Бесо Точка Костич и јас многу пати одев и на овие бубљаци и циган пазари што ги викаме и тамо можеше да се најде се па така да и грамофонски плочи. И не гледам причина зашто би некој тоа оспорувал. Затоа што пред се грамофонската плоча како појава за денешната младина која што е научена на готов производ стисни дугме на мобилен телефон и да слушне од YouTube или некако си друг друга платформа, некаква музика, грамофонската плоча нуди многу повеќе доживување. И како честитка или подарок за роден ден или за некаква убава свечена пригода, некаков настан во животот, луѓето подарувале плоча со посвета која што останувала цел живот. Или она класично дечко, девојка, па ќе кажеш, еј, имам нова плоча, ајде дојди до кај мене, ќе ја слушаме. Многу по-културно, отколку не знам какви гестови или начини на приближување или добивање или задоволување на некакви
biološki potrebi ili nekakvi onaj kulturni muzički zadovoljuvanje. E svega bi se osvrnal na drugata strana, to je policijata ili carinata. Pak je počneme od ona kulturno nivo ili stepen na širok pogled kon kulturata na življenje. Što taja osoba gleda u momentu kog je dojde na takvo mesto kada što treba da napravi to što go napravile. Ja kako što razbrav, gi sobrale pločite kako nedozvoljeno sredstvo za nekako vidna trgovija i taka nataka. To je mnogo nisko, bideki znam i sam, ja sam se naođal da li na granica ili nekade kada što patuvajki Sarajevo ili negde ki otidam i ki kupam nešto, isto tako u slučaju gramofonski ploči i so strah se plašam da pominam granica, ne bi li mi nekakav carinik koji pak je kažem na denešno nivo, redki se, da nekoj ne se navredi, međutim poveke to ne znaat ni što je toa gramofonska ploča, ni na koji način se reproducira to što je vtisnato vo kanalite na samata ploča. Ne znaje ni sostavni delovi na gramofon, ljubav je što ti imaš porano gramofon, pa možeš i da održiš nekako si čas nekomu da mu pokažeš kako jedna igla, da li je magnetna ili moving coil, dviženki bravo, se po kanalu. Bravo, i to ako pamtiš, bravo. Zdavajki je ta frekvencija i kako se generira, pa da na kraj vo zvučnikot imame ton. I sve to je nauka za tije luge. I pak je se vratam na tije što bile na izvršuvanje to na takvi nekakvi zadači. Dokoliko on bi znao što je pločata i što je gramofon i što nudi to, on to ne bi go napravil. Reizdanija na novi ploči ima, da, se prodavat vo Zec, se prodavat onde vo MKC ima jedan mal del. To je druga rabota, da ja svega zemam, kako što gledav deka radio televizija Belgrad na EKV 4 albumi digitalizira, pa napravi jedno sve reizdanije u CD forma je. To je veke piraterija koju ja z doma bih to go pravil. A ova, sve to drugo je širenje na jedna kultura, na živenje. Pa nije ja izgubitme ta kultura. Ta kultura koja što imavme Skopje, pa to je nešto prekrasno preko site tije kafići ili lokali, kada što pogotovo u ovoj period od april kako je počne oni sliki sve što gi puštaše po keji. Onda sve to. Međutim, duhot je uništen. Tuka se vraćame na ona prikazka što ja govoreše prethodniot gledač na politički aspekt, gledano što se slučuje u Makedonija, ne samo u Makedonija, i malce poširoko, pa vtorata tema bi ja prodlžil so ovije izbori koje što beja vo Crna Gora, koja što na našite prostori i TV ekrani je mnogo malce zastapena, a u stvari je sve isto što bi se slučuvalo u Makedonija, to se slučuje i vo Kosovo, odnosno vo Crna Gora. Kada što, ete, 30 godina imavme vladenje, da kažeme, na jedan predsjedatel, post komunistički mladinski predstavnik na ona Titova Jugoslavije, Milo Đukanović, koji što slično kao Zaev govoreše deka nema da napravi ova, nema da napravi ona, pa go praveše to. Pa go praveše to i protiv svojot narod, etnički pripadnik kao Srbin u Crna Gora, on go praveše protiv svojot, da kažeme, 30%, 35%, koliko ima što se deklarira Srbi, to će pokaže seja popisot u Crna Gora. I sve davajki im prava na ovije malite, ja razvodnuvaše glavnicata. To je isto to što se slučuje u Makedoniji. Davajki im na site onije pomali etnički zajednici, se izgubi celinata. Odnosno se razvodnuva makedonštinata. To je i celta je. Seja mi je ta paralela. Tuka uopšto nikoj na televizijite ne diskutira što se slučuje na nekako si 2 sata vozenje je Crna Gora do nas. I sad nas uopšto to ne interesira tamo što se slučuva. Nas je mnogo bitno ovde što se slučuva, tako ovije svekodnevni aferi, hvala Bogu ima koliko sakame i ne možeme da se osvrneme na nijedna prethodna. Vednaš kad te gazi su nova i ti ne možeš a da kažeš. Tako da mnogo ubavi primjeri što se slučuva. I sakam da kažem, 2019. godina za doček nova godina odesme so suprugata vo Budva, Zdravko Čović i taka, Điđi Miđi, ne, bitno, i bevme vo Ostrog. Ti si versko lice, duhovnik si,
веруваш во тој и сакам ова да ти го кажам и на тебе. Таа година, 2019 и почетокот на 20-та година, беа пресудни за ова што се случува сега во Црна Гора. Значи, се чекаше 3 години за да се дојде до конечниот резултат. А тоа е кога државата, односно Мило Ѓукановиќ, се сврте политиката и удри со прст директно во верата, односно во православниот дел на своето население што ја посетува и верува во Српска православна црква, сакајки преку одредени закони да го земе имотот, односно да го скрати влијанието на Српска православна црква во собствената држава и направи катастрофална грешка. И резултатот е 2 април изборите, 60-40 пораз на Мило Ѓукановиќ. При посетата на манастирот Остров се запознав со едно лице, тоа е возач на еден минибус, Драган се вика, од Лесковац. 45, односно 50 години човекот имаше. И јас сакав да направам чисто муабет со него нешто и после обиколката на самите простори манастирски, не знам дали си бил, не е ни битно, да отидеш ако не си бил. Ако си бил, баш позитивно јубаво од тебе, затоа што и Еди Рама, неговите двата сина, ги има крстено во истиот тој манастир. Значи, Еди Рама, двата своји сина, ги има крстено во Острошкиот манастир. Тоа е еден како податок. И на враќање, со оглед состојбата политичка во Црна Гора, крај декември 2019 година, јас го прашувам овој Драган, преко се извинувам, ако може едно кратко прашање со оглед политичката состојба. И му кажувам, што е ова што се случува овака, овие елити, немири, односно ово, оно. И он ми вика овака, немој ништа да се бринеш, све ќе то љубав да победи. Све ќе сега... то народ помлатити, да, викаше стариот мој. Љубовта, и сега љубовта, љубовта се генерира. Прво, самиот човек кон себе негува одредена љубов. Негуваш љубов кон своите ближни. Негуваш љубов кон својата фамилија. Негуваш љубов кон својот народ. Негуваш љубов кон својата држава. Негуваш љубов кон своето мало. Негуваш љубов кон грамофонските плочи. Негуваш љубов кон музика, филмот што го почна темата. Негуваш љубов кон филмската уметност. И се градиш цел живот. И ние овдека, сите овие вредности, им ги дадовме на луѓето кои негуваат ништо. Тој негува криминал, ги сака парите, ги сака, не знам што сака. Прво не знае што сака. И каков резултат очекуваме ние од такви? Независно дали он функционер, политичар, министер, го спомна оној човек, оној таравари. Све му е дадено. Сите штафети на Тито му ги дале во младоста и он со сите тие штафети сега против него. Значи, не може така да се игра. Меѓутоа, јас пак ќе кажам, македонскиот народ е умен, јас на моменти изгледа наивен и наседнува на секакви работи, но блесав не е. Тоа што ќе се случува, односно некој што мисли дека ќе се случи, нема да се случи. Зборувам за овие уставни измени, како што ги запнале по овој терк. Дошол Ѓоле од Брисел, па рекол вака, земи го, прифати го. Тоа нема да биде направено. А ова игранката што е сега, ова дисбалансот, како го викаат според овие оние правила што беа у собрание, сега не ми текнува како се вика то, кога некој преовладува или не преовладува, не ми текнува сега како се вика. Тоа ќе се смени. Наредните избори, како ова сега што е Црна Гора, значи тоа сакал некој или не го сакал, тоа мора да се смени и да биде на оваков начин. И тогаш да го видам демократскиот капацитет кај одредени личности. Дали повторно ќе идеме во планини, дали повторно ќе идеме да гаѓаме, да пукаме, да се облекуваме. Еве, гледаме што се случува во Хаг. Не е тоа случајно одбран терминот на судењето на косовските лидери, односно одредени учесници или паравојни или терористички водачи на одредени организации во Хаг што се случува. Тоа не е џабе. Тоа не е џабе. Сега е терминот. Кој го потпиша договорот 2011 за српски општини? Па Тачи го потпиша. Еве го сега Тачи е на суд за жута куќа, за вадење на нелегално вадење на органи, трговија на органи со луѓе. Тоа се тие работи. Ништо не е случајно. Тој што ги носи, тој ќе ги однесе.
To je poznato pravilo i kaj Amerikancite i kaj Zapatot. Ti koga će se prodadeš nekomu, to isti od tebe će te likvidira. Uživaj do neka si vo momentu i vo što ti gi nudi blagodetite, ali znaj neka ne ti se zasluženi. I neka ti jedan den će gi snema i će išćenat. Namesto da si slušat ploči doma, a oni ne zna da slušat ploči. Što znaje on? Koja rock grupa ili što se slučiva? Ne znaat ništa. I belo dugme snimi ploča. Rock mi mandoline. Prva albanska muzika veše. Rock, pop, nikoj, malce veše. Ne ja produžija ta tradicija. Ne ja produžija ta tradicija. Tako da ne čeka ovaj dolgo leto i se nadevam deka Makedonija ki uspe da izdrži na site pritisoci koji što se svakodnevno prisutni. Potrebno je učestvo na malce povlijatelna fela od akademici, od istoričari i da ne se plašat i javno da nastapat i da zboruvat sve to ono što go učele, ono što vrz baza na što gi dostignale svojite uspesi i okay. Karijeri. Koji hvala ti mnogo za javuvanjato. Обширно е и како и предходниот, навистина долги јавувања, ќе мора малце, втори, нема, ќе ги оставам луѓето, не ова како порано, нека се доискажат и малце обширно, бидејќи јас си го земам тоа, утре ќе држам монолог 2 сата, па кој трпи. Туку, еве го предлогот на ВМРО ДПМН за измени во преамбулата според Европскиот ТЕРК. Сегашната конституцијска конструкција грешка има значи на преамбулата на македонскиот устав граѓаните на Република Македонија ја ова не можам да го проверам го најдов на Facebook и се извинувам ако е неточно значи вака граѓаните на Република Македонија македонскиот народ дел од албанскиот народ турскиот народ влашкиот народ српскиот народ ромскиот народ бошњачкиот народ и другите преземајќи ја одговорноста за сегашноста и иднината на нивната татковина, свесни и благодарни на своите предци за жртвите и посветеноста во нивните заложби и борба за создавање самостојна и суверена држава Македонија, одговорни пред идните генерации за зачувување и развој и така натаму. Значи, тоа е преамбулата на конструкцијата на преамбулата на македонскиот устав. Како е хрватскиот, кој е во согласно со европски? Република, значи, ќе се обидам директно, симултано да го преведам. Не сум се подготвил, сега го добив. Република Хрватска се востановува како национална држава на хрватскиот народ и држава на припадниците на националните малцинства. Срби, чеси, словаци, италјани, унгарци, евреи, германци, австрици, украинци, руси, бошњаци, словенци, црногорци, македонци, руси, бугари, полјаци, рома, Романија, турци, власи, албанци и други кои се незини државени со коим се гарантира рамноправност на граѓаните на хрватската народност и остварување на националните права во склад со демократските норми на Организацијата на Обединетите нации и земјите на слободниот свет. И еве го предлогот на ВМРО-ДПМН за конструкција на преамбулата по хрватски ТЕРК. Значи, гледам некои пишување и некои зборење, некои гледачи и не име баш, знаеш, коментирате вести, коментирате наслов, не сте прочитали. Ја барем се воздржувам, нели? Не коментирам, но еве се потрудувам. Затоа и најверојатно во иднина ќе има некаков гостин овде кој на таа тема може би ќе каже нешто повеќе. Република Македонија се воспоставува како национална држава на македонскиот народ и држава на припадниците на националните малцинства, албанци, турци, роми, власи и други, кои се незини државјани, на кои им се гарантираат исти права
со тие на македонскиот народ и остварување на националните права во согласност со демократските норми на Организацијата на Обединетите нации. Сите националности кои се забележани во последниот попис да бидат дел од националните малцинства. Што значи? Тука треба да влезат Срби, Црногорци, Бугари, Евреи, така што, не знам, предпоставувам дека тоа е тоа базичната идеја, а еве, вие ако ве ова инспирира зајавување, добро вечер, повелете во програма сте. Добро вечер. Добро вечер, повелете ве слушаме. Поздрав Јанко до тебе, поздрав до сите гледачи. Здраво, очекував дека вечер ве и ти ке се јавиш, повели. Подиумот е ваш, почитуван господине. Јас ќе се задржам само малку. Сите се насочени кон изјавата на ВМРО, која што мораше да даде барем некоја иницијална каписла во врска со измените за Уставот, затоа што притискаат и од Калето, и од Сегдека. Тоа зборам по моја констатација, како јас шо предпоставувам. И они сега за да кажат дека еве се сложуваме за измени, како што кажа изјавија СДСМ и ДУИ. Нема проблем. Ама тука се спомне на многу опасна работа. Не знам дали свесно или несвесно, или во договор или во недоговор. Се спомна пописот. Пописот беше фалсификуван, набилдан, направени 30 и кусур посто албанци, кои што они не постојат толку во Македонија. Последниот попис не треба ниту ВМРО, ниту СДСМ, ниту никој да го легализира. Затоа што се идеше со некоја си левица да не се иде на гласање, да не се попишува, да не се ова... и некои луѓе и не беа попишани. Се изјави дека ќе бидат санкционирани, не ги санкционираа. Така што си се заташка тоа, а еве го сега ме плаши тоа дека полека, како скриен джокер, ајде ќе пуштиме бува за ова, ама да ви го легализирам и пописот. Нема. Не смее тоа да се дозволи. Македонци, не смеете да го дозволите ова. Пописот последен не е регуларен. И резиденти, не резиденти не смеа да стојат во процент на попишани население. И како такви 30% и алтернатива ги спомнува, гледам си причутува СДСМ, СДСМ, се ученети. Гледам ДУИ се комплет преку 30%. И сега балансерот сака да го направат преку 30%. Дори проба, може и така и работат. Преку 30% се ги бутат во јавна администрација. Ќе дојде ден каде што да речеме, например, ако ова се дозволи, ќе се бркаат македонци од јавна администрација за да може да се вработат 30% од етичките албанци. Ја немам ништо против албанците. Секој си се бори за своите права. Ама не на ваков начин. Значи, не на ваков начин. Ние имаме мака со бугарите, они си чутат. Си чутат. А, дајте ова, дајте ова, дајте ова. А сега кога се чепна кај нив, оп, сите се дигна. Чекај, а, не може. У Хрватска биле 90% хрвати, а бе човече, и у Македонија беа 99% македонци. Ама, не можеш ти тоа да кажеш. Се знае, од веки веки Македонија си била на македонците и сите етнички припадности се живе во Македонија. Сакаше да ме прашаш нешто? Не треба да сум во програма. Не сакав да те прашам ништо. Не знам од режија што ме праша. Не разбрав. Извини, збунка ми направи од режија. Ти се извинувам, продолжи. Мене исклучи ми го микрофонот да го слушам. Вака. Значи, во Македонија сега имаме ние најголем проблем кој што е од многу витално значење и тоа е последната сламка што треба ние македонци да се спасиме, да се спасиме. Не да бистриме политика тука, ајде сега, може и за тоа, да се олабаат, не ништо против тие што сакат.
имал сум чувал, еве имам и дома. Ама сега е многу битно, треба друга тема да се разговара. Разговара, значи македонците треба, еве ги новинарите, 99% се подкупени, уценети и све комплет. Никој нема храброст да застане на секој прес да ги праша. СДСМ, кажете дали вие се сложувате со предлогот на ВМРО да го прифатите хрватскиот предлог. Зошто вие го предложивте заедно со ДУИ, дај да направиме измена на уставот и да биде под теркот на Хрватска. И зашто сега СДСМ чути? Абе, треба сите новинари сега да им дишат у врат. Изјаснете се. Немојте сега да викате да дојде ВМРО на нашата комисија, па нека предложи и баре. Ако искочи ВМРО, ако дојде на таа комисија, каде што ќе треба тамо да се разгледува таа, фактички они ќе им го легализира тоа. Нема да дојде, не сме ВМРО да присуствува на тоа. Нема шанси. Значи, нека си се изјасни СДСМ дали го прифаќа предлогот на Мицковски да се постапи измена на уставот како по хрватскиот терк, затоа што СДСМ тоа го предложи. Зашто новинарите не ги прашат, не го чутат? Срамота ова. И кај е, го има тој балансер? Они се притискаат сега овие на балансерот за вработување. Па гледаш ли картан груби 99% се албанци, а треба да речеме, еве, да речеме, ајде нека биде по пописот како што е последниот. Еве, ајде да речеме така, иако не е така, 30%. 80-90% се албанци кај него вработени. Треба да бидат 30% се дундеше македонци, ако сакат они. Него кога не им одговара, ќе работиме по балансерот и тоа ќе гласаме у парламент. А кога ќе им одговара, си чутат. Не може бе така луѓе. Или така, или така. Треба да се расчисти таа работа. Значи, мораме да бидеме будни. Сите граѓани на Македонија да бидеме будни, затоа што секоја точка, запирка и секој некој предлог во позадина 100% има некоја скриена работа. Мораме да пазиме. Како бе да биде по последниот попис? Не може да биде по последниот попис. Пописот е невалиден. Бе. Не може да се легализира. Како може 30% нека дојдат сега, нека дојдат од странски попишувачи и све комплет, нека попишат, ако има повеќе од 17, нека има повеќе 20, нема, затоа што сите се иселија. 90% од граѓаните што се иселуваат се албанци, 60% се македонци. И се како може они да бидат тоа? Ја немам ништо против, ама не може така бе. И на ВМРО му се љутам. Каков попис, бе, какви бакрачи, тој попис не сме да се спомне, тој не е валиден, не е законски. Како може така? Многу сум револциран, стварно. Гледаш што прават, из мала врата више се спремат учебниците каде што у прво деление среќата се покажа на семејството, слика двајца мажи, дете во рука и го тоа за прво деление ќе помине. Си поминува. А како може така, бе? Не, колку милиарди евра зема во буџетот сега? Зашто? За пада да може да подкупуваат и да ова? Зашто не истампаш учебници за децата? Уште на месец дена ќе заврши. А барем да ги штампа за другата година? Или чека нека поминат изборите, па после ќе бараме пари за штампање? Само од сите страни само се краде. Ова више не може да се издржи. Ја не знам дали ќе се опре ова држава. Треба. И друго што сакам да прашам, сакам да го кажам. Дали, сакам да ги прашам ја овие судии, дали има постоје некој закон, како беше тој адвокатот кој што беше кај тебе, Јанаки, да го прашам, сакам да го прашам, не можам да го поставам прашање, дали постои можност, кој ќе дојде, речеме, нова власт, кој ќе се сменат овие корумпирани суди, да може да му се одземе работното место на синот на Тала Џафери, да му се земе положениот испит и да се врати на она скалило каде што бил. Значи, да се врати тамо каде што го нема дипломирано, а не, човече, не заврши факултет, више се пријавил за Академија на суди, сега заврши, сега ќе го вработили у Кичево тамо, го стајале јавен обвинител. Абе, како може тоа?
сакам да го прашам дали може тоа да се избрише. Како да речеме милион закони кои што не засаруваат, дали тие ќе можат? Ја ја на овие избори сега, ако ќе оде, јас ќе ги прашам во моровците. Дали вие ќе ветите на народот дека све што е корумпирано ќе се иде во затвор и ќе им се земе и да се врати во буџетот? Ние, ова се што се испократе да се земе, па просечна плата ќе биде 1000 евра на секој граѓанин бе. Све што се испократе, па тоа е невидена плячка. Тоа, не знам, мора да се бара некоја чаре. Да се бараме да самите се изјаснат. Дали ќе бидат сите ставени во затвор што крадели, дали ќе им се одземе? А не, стај го у затвор тамо, застај го фујока предметот, нека стои тамо дека да застари и пријатно со здраве, нема основ за ова. Абе, да се врати назад, чекай бе, ти зашто си го стувал у фујока? Ќе одговараш да се донесе, да се измена на законот, секој што криел предмети да се повтори студењето. И сите во затвор бе. Дали биле ВМРовци, СДСР-овци, ДУИ, Алтернатива, све да се испоапси. Ако треба, јас ќе давам секој месец 1000 денари и ќе финансирам, нека се прави нови затвори, све некога су затворбе. Он више не може да издржи ова. Па ние, да не се крадеше волку, Швајцарија ќе дојде, швајцарци ќе нас ќе работеа, бе. Ова, колку кој стигне само краде, пак живееме. Ова више не се трпи. И не ли ти кажав пред неколку емисии? Нели ти кажав, само кажи ми, со дај со неако можеш. Нели ти реков, штом ќе почне да им паѓа рейтингот на СДСМ, ќе почне да открива дрога. Леле, колку дрога што паѓа. Така ли беше? Тоа ли го рече? А реков јас, штом ќе почне да му паѓа владата авторитетот, дека ќе почне да открива дрога. Секој ден човече фаќаат криме. Зашто до сега не ги испофаќа? Како сега ги открија? Него им паѓа рейтингот и дај сега, еве, ќе заскренеме внимание. Испоапсиле вама, испоапсиле нама, испоапсиле. Како е, кај најдова толку дрога да му се не види? Ја не знам што да кажам. Више ова... Окей, да сумираме само, значи, од многуте теми, само да сумираме. Значи, сметаш дека овој предлог е прифатлив и дека може да помине за уставните измени, да ги внесеме вака бугарите и да нема никаков проблем по терк на Хрватскиот Европски устав. Така? Ја се сложувам по тоа да не биде францускиот предлог. Францускиот предлог е смрт за Македонија. Ако тој се изгласа, Македонија нема да постои. Крај. А ако се согласат сите, да се спроведе Хрватскиот предлог и така, до пред неколку години беше тука Македонија на македонците и сите етнички припадности кои што живеат тука. Нека изгласат... Чекай малце. Ова што го кажа да го повториш. Ти викаш, ова е тоа? Па да. Ај повтори го. Македонија да биде на македонците и на сите етнички припадности кои што живеат во Македонија. Мислиш дека тоа ќе помине? Па ќе помине, затоа што... Абе, знаеш што, ова, кога они тие тамо правници мутат вода, барат некои дупки, све е попоради... Покрај секој предлог има скриена намера позади. Треба да се отворат 10 очи. Може и францускиот предлог да му бапнат некој си, ама поточка у тамо, у тоа ќоше нека, како кога ќе взимаш кредит, се сеќаваш, толкави букви, браво, еве ти пари, а доле со мали букви и пишува дека ама тамо, кај што ќе те затворат, ќе ти зема све живо и диво. Така и ова, како... ќе го направат измената Хрватска. Како којото ти брзата птица и итрица, ама не виде ти дека... Добро. Јанко, извини, малце бе револтиран, нека ми извинат и граѓаните, ама стварно, јас се плашам за Македонија и само сакам уште една реченица да кажам, македонци, бидете будни, и на наредните избори да гласате за ВМРО-ДПМН и коалицијата, да се спаси Македонија, да освојат повеќе од 65 пратеника и да ја спасиме Македонија. Друго чаре нема. Поздрав, пријатно. Окей. Видеото нема субтитли, ќе има... Да, иначе фала за видеото. Одиме со следниот гледач. Добро вечер.
taking a ride with my best friend. I hope he never let me down again. Enjoy the silence. Znači, za sve koja prilike ima citat od Depeche Mode. Ok, dobro, jete, slušnjak me na nekoliko temi, so nekoja tema koja se prepletuva, ovo so Hrvatski Ustav, očigledno, deka je ima vozbudeno javnost, dalke ima debata, zborom kaj političarite v parlamentu, ti potočno vlast, ti vidime. Dobro večer, povelete. Dobro večer. Povelete. Sakam nešto da vi kažem, gospodin Janko. Kažete mi, gospodjo. Me oduševio jedna emisija pred nekoliko dana. Imaš jedan profesor, ama ne go zapamtiv i ne go gledav od početok. Tek na kraj go fativ i imaše, pišuvaše što je temata. Moja emisija? Ako sakaš... Moja emisija? Molim? Molim? Moja emisija? Ne vaša, ne, na trukano, ne me prašujete. Ne, ne znam, džabe, ne me prašujete. Ne, ne, samo da vi kažem što kažem. Ako kažete si vi, ama ja nemam odgovor, evo od napred vi kažem. Ne, ne, da vi kažem koliko interesno, ja se iznenadiv koja go slušnav to i si vikam stvarno, ova se slučiva sa Makedonijom. Vika, ako sakate da uništite jedna nacija, prvo ke go uništite školstvoto. Ке нема книги, ке нема ништо, тоа е прв знак дека треба, дека таа нација ќе биде уништена. Дека се оди на тоа, а дали ќе го ќе биде, не дај Бог, не верувам ни дека ќе биде. Ама така ме одушеви, вика, ако една учениците немаат учебници две години, значи се уништува школството, штом ќе го уништи школството, се уништува и цела држава. Се мисли, да, се свака да се уништи цела држава. Да. Дали има нешто вистина во ова? Има вистина, тоа е принципот. Ова е моја изјава, ова што го цитирате, сега професорите се свестија. Иначе, рогатно ќе кажам, фала ви многу, лека ноќ и пријатно. Ова е моја, моја теза која е изнесов уште на 103-ка и прв пат ја вадив, беа шокирани моите колеги и тогаш мојот уредник Зоран Иванов, лалала е на вистина. Господин Илковски не е ова ворет и така. Се работи за тезата, за принципот на работење на Јосиф Виснарович Сталин, која комунизмот го претвара, а уствари нема многу разлика измеѓу комунизам и фашизам, во суштина, за да го контролира народот, не да го уништи. Значи и професорите се импровизираат некоја. И така, пошто добро звучи, знаеш, кај народ и ке им помине. За да можеш да контролираш народ, за да го контролира рускиот народ, дал наредба во секое село лекарот, свештеникот и учителот да бидат екзекутирани. Значи, главата на едно општество се овие три лика. Лекар, свештеник, учител. Лекарот ти помага да преживеш. Свештеникот духовно те охрабрува да не очајуваш и во најтешки мигови. И учителот те образува. Образуван човек, малку е тешко да го манипулираш. Кога овие три работи ќе ги направиш, можеш лесно да го манипулираш народот и да го направиш единствено зависен од партијата. Значи, да не бара помош од лекар, туку од партија, да не бара утеха и продуховување од црква, од свештеник, од вера, туку од партија, и да не може да се образува и да образование добива само од партија. Што направија, како направија, тоа вие најдобро си знаете.
Posle 10 godina počne neko ovije prikazni i tako natamo i tako natamo. Ok, thank you very much. Hvala što se javivte. Interesna reminiscencija mi napravite. Očigledno deka nemame novi temi za ova, koga već je, ne li, razgovara me za ovakvo nešto. Vo Makedonija teško, pogotovo koga imaš već je internet, čovjek i da mogu uništiti, znači u ovaj moment da gi zatvorat site učilišta, ne site, ama 10% od decata ke se samoobrazuvat. I jazik, i matematika, i programiranje, i se što, i ke se osposobat seriozno za život blagodarejki na internetot. Така што, да, 90% ќе бидат подложни на манипулација. А мислам дека и веќе се, ако не се 90, оно со 70-80. Окей, одиме со следниот гледач. Добро вечер, благодарам режија, може у студио. Добро вечер, дали се слушаме? Ало, добро вечер. Добро вечер, повелете. Поздрав на тебе, поздрав и до слушателот. Što se i ovaj po petkodija slušatel Čiro, kako slušam u malo komentira, u je realno i iskreno i u malo kažu. Znači, prihvatljivo je. Hrvatski dogovor je da se prihvate privilegije, ne je štetan za Graganice. Ima meni je partija Graganice, i Македонија, тоа е Бамро да помене, која се грижи за граѓаните и подржавните закони и на изветувањето за економијата. Значи, ово нема да ви е штетен, само треба да се прифате, али не и одговара на ова. Не и одговара на ове што се на власт нелегитимни, ненародни, на Силничка виде се како владеат. Владеат како да се они, да е се нивно и дека народе ке и верува. Не и верува. Не и верува привидејки што битува се и държава. Битува држава за живот и гаранција дава и ништо не. То се се излажава. Значи ништо. Само на памет програма и ништо друго. И си терат помимо толку добро се организирале за како корупција, криминал да се збогатуват на сметка на граѓаните. И задолжувањето се гледа превеќе и банкротирање, а градење нема плати, нема животни стадор, гледа се како е. И дури увидува поскопуване 100% има артикли храна. Сега ќе замрзнуват, тоа е лаги, лаги, тоа е касно, тоа е нема плати народов, сиромаштија, бедотија и продолжува. Само промени и шо поскоро да се заминат во историјата. Зашто не прифатија обединување економијата да е подобрат, а со 100 пратеника со победничката вамродопуване, која да има доверба граѓаните мнозинство, кој се грижи за државните закони за, и за граѓаните што витува тоа исполнува. И мислици ке имаш и ќе одеме напред. Зошто? Заробена држава е сега, не е критикува порано кога беше бомрон власт. Не прифатија со пратилите да може да работи. Не е важно, важно е уништување, богатење, задолжување, навредување и се да се да се тргува со државата економски за и економски да се загрозе, да се уништи и исто и државно. Затоа што може да не дое друг на власт, да не ги гони негде за тоа. Тоа е. Тоа е целта, ништо друго. Судството е од 91 година ставено. Не знам зашто не го прифатија судо. Кога предлагаше Мицковски независни суди да од сите партии да избереме значи независни суди и мото на судиите и не политичарите. Не го прифатија. Да почнат од мамора, да почнат од судиите, да почнат се шо. Значи тоа довагање на власт, провина власта, те се тоа мора да се спроведе. Судиите се рампа
pečka u ova država od 91. Vrni se nazad, niko ne je zatvoren. Šta je uništeno sela za drugi atentati, neće ima, što ne ima. Sve, niko, i svega, i sa tenderi, javni kriminali, niko je ništa, samo presuje lažu. Novi sudi, novi promjeni i koji si je grešio da se odgovara. E, i popisu, e, trebaš elektronski da se odgovara, ne su podatosti u drugi državi. Ok, dobro, blagodaram ne. Za javovanje to, dovoljno je. Privršujame svoj emisijata, tu kad smo je već pri kraj. Na početok se koga ima poviše vreme, kako se bliži kreat, pokratki izjavite. Zamolu vam. Dobro večer za slednji odgledač. Dobro večer, Makedonija. Dobro večer, Janko. Ok, Tale, ne možem dolgo se ja da te puštam. Ako sakaš podolgo, ke se javiš na početok. Sega, ne, problem, baš. Pokratko te malo. Blagodaram. Poveli. Spolajci. Pa, što da kažem, pred se ne voli naše to makedonsko nejedinstvo. Bi sakao sveki makedonec da shvati deka СДС како партија, нали, што од Асном до ден денеска никогаш не била за македонско национално единство. Секогаш биле ови, нали, од СДС порано сојуз на комунисти, лажни комунисти, а сега СДС секогаш биле рушители на македонскиот одбранбен блок. Било кој душман на Македонија, непријател, негатор, кога и да атакува врз наша Македонија, врз наше Македонско, секогаш ќе од СДС биле на противничка антимакедонска страна. Е сега, значи доказ имам. Порано беа слуги на Белград и на УДБА, на Тито, на Темпо, и да се додворат на Темпо и на Тито, го сотреа цело наше асновско раководство. И како марионети, се несуваа кон Белград и кон Тито, со... Ја направи наша Македонија колонија на Белград. Од тука ни земаја джабе, праски, јаболка и ни продаваа после скап скок, сок, фруктал. Или тутуно ни го земаа за без пари да се гради Белград, Словенија, Лјубљана, било каде тамо некаде. А овдека ние само трошки собиравме та наша пот и мака. Сега во независна Македонија, се несуваат исто врховистички, значи вазалски, концентрите нели на моќ, Тирана, Софија, Атина, Вашингтон, Брисел и така. И па на македонска страна, пак апсат, тероризират македонци, да му се додворат на тие непријатели наши. Е сега, еве са, значи, актуелно е со внесување на Бугари во нашиот устав, кој утече бараат многу поголеми права, не знам, процент. Тале, дозволи ми. Значи, молим те, уште две реченици за уставот. Ако сакаше за уставот да збориш, требаше почеток. Не може секоја емисија... Ама, Тале, секоја емисија, Тито, Белград и зошо овакво. Го знам твоја став, окей, ама никогаш фати се само добро. За темата за да имаш поише време. Добро, сега дозволи. Немаш, извини. Е сега, сакам да кажам и да ги запрашам македонците, мои наши македонци. Како можат на Кошово да се сложни албанци 90% за се албанско и не можат да ги оценуваат, да речем тамо, не знам, 10% Срби, а во наша Македонија да има раздор меѓу СДС и ВМРО и како албанци да не оценуваат да се сложни за се. Сите албански партии се служат за се. До еден не именуваат Северна Македонија. Па конечно ги повикаваме тие. Еве, што? Завршувам, ги повикувам, значи, ги повикувам СДСовците, ако имаат нешто македонско кај нив во партијата, конечно да се обединиме како и дали овој парламент или иден парламент да изгласа устав македонски во кој нека биде копија на француски устав, на хрватски устав, еве на грчки или на бугарски устав. Доста не оценуваат okay. Албанци и другите. На кратко, значи, предлогот овој за промената на уставот на преамбулата тебе ти е прифатлив, така? Па јасно, да. Ако фала би... многу, македонска... лека ноќе и пријатно. Одиме со следниот гледач. Добро вечер. Ало. Добро вечер, повелете во програма сте. Скендер, чајер. Повели Скендер, те слушаме. Малку ти замерувам овој од... Прошлиот пат кога се јавив,
Reče će mi prati rakija, ma ne mi go znaješ ime, to ne je bitno. Ne ti prati rakija, da. Te molam, Skender, poveli zbori za te mive. Ne, prvo za što sakaš, vo suština. Da. Ne, prvo, a ja ke šetam malce niz čaršija, ako ne ti smeta. Kako? Vikam, ti zbori i ja ke prošetam niz čaršija, da istegnem nozare. Slobodno, brat. A be, u čaršija sega, što znam što će vidiš, da je ubo vreme. Može, ti gleda me o nešto, da ne kažem, proljetno, oblečeno, letno i tako. Što će vidiš u čaršija, sve u kaputi, u ono. Нешто ми беше цел тати, Јанко. Тали го слушам многу пати, се жали, садел ту, не знам што, па нема пари, па му земале овие. Они зеја, у старт нешто погрешиле. Ја, у своје време, со моите родители, садевме пиперки. Веруј ми, ја возев у тоа време тамче камион, Мерцедес кола, со пиперки. Нити правев договор со некого. Дали да ни, има нешто промашено у стартот, у животот, што се фатил само за тутун и сега мисли да тутунот ќе преживе. Државата ќе му обдава, ќе биде осигурено и така. Него, не е тоа битно, Јанко. Нешто ми е целта, што ми беше главната цел за шејавам. Слушам. Те слушам, повели, продолжи да збориш. Ама не, нешто многу голем прекид има. Нема, те слушам, ти цело време те слуша, граѓаниве те слушаат како говориш. Е, па добро. Ја само се шетам ни чаршија, ти реков. Имам некој чуд, кога сум у бунар некако денеска. Не. Тоа, а копа бунар овдека за вода? Имаме многу бови комуникација, не знам што е работава. Што ја знам, нешто фатиле тезга. Колеги, бе, мој копаат бунар, работат и они сега. Мора да се преживе. Ташно, и тешко се уклучувам. И прошли да беше малку потешко. Не е битно, добро, не навлегувам сега у ваши фамилиарни работи. Него, ја го си размисли некојаш у живот. Гледам и ти си малку светски човек, си поминал свет и тоа. Каде се фати комунизмот у старт? Дали имаш забележено? Да, се фати во Азија, се фати во на истокот, претежно во Азија се фати. Не, тоа. Се фати во православните земји, а случајно и Кина тука некако. Е, само Кина е. Најди ми друга некоја источно-азијска земја што сака комунизам. Бангладеш, Виетнам, Камбоджа, значи тоа беа најрадикални комунистички системи. Кина, Русија, не се расправај со мене, ама не влагај у дебата со мене за нешто за што сум подготвен. А секако дека го прифатија нели Југославија, го прифати југословенските земји, меѓу кои и Хрватска и Словенија, го прифати Унгарија, го прифати Романија, Бугарија, го прифати Чешка и Словачка, кои сигурно не се православни, Полска, Естонија, Летонија и така натаму, и така натаму, исто така. Значи, од православни земји, од православни земји, Македонија, Бугарија, Романија. Се прифати, прифаќам, не дебатирам. Не влагај, значи, не можам, прикрајшим емисијата. Скендер, слушай ме се. При крај емисијата. Добро. Нема многу време. Кажи си што имаш. Те молам. Вака само си губиш време. Повели продолжи. Ма не знам за што се кажа да си зборувам. Па добро, тогаш. Скендер, фала ти што се јави. Мислев дека ја следиш дебатава, што отворивме. Поздрав. Сигурно деноеве пак ќе се јавиш. Може ќе ја гледаш репризата, па ќе скоментираш во некоја наредна. Лека ноќ и пријатно од мене, не можам да ве наведувам сега на теми, ни на почеток не ве наведував. А дали тука завршуваме режија? Уште јас. Уште ти. Повели. Може ли, добро вече. Свако вече некој рече. Да, се да. Вака, Јанко.
хубав живот со поминале за време на Сафарај. Бевме југословенски народ, народи и народности. И крај на песната. Така да, сега мене, дали ми се допаде или не, интимно, нема многу да се изјаснам, но вака ми предложува. Ајде, ево, нека биде така. Македонија е на македонскиот народ и другите националци живеат во Македонија. Меѓутоа, да не биде апла вака, да се направи дали со закон или со одлука на собрание или не знам како тоа би ишло, но да се забранат националните партии, ознаки односно. Например, ДПМН, Демократска партија за македонско национално единство. Да нема тоа македонско национално единство. Демократска партија за единство може да не се назначи за македонско национално единство. Пошто би било одвојување. Или, например, Демократска партија на албанците, ДПА, зошто на албанците. Демократска партија само не се биде. Или алијанса на албанците, зошто на албанците. Така да може секој граѓанин во секоја партија да се чувствува како дома, како во своја партија лична и да сме, нека биде ајде и национална, но без ознаката. Ево, например, Социјал-демократски сојуз на Македонија. Тоа е одлично име и презиме што се вика. Значи, сите може да видиме социјал-демократи. И без ознаки национални би сакал да биде. Ево, би се согласен да речеме да биде вака преамбулата. Тоа би било од мене, Јанко. Не знам каква врска има името на некоја партија со преамбулата. Е, па, преамбулата е на македонците, така? Македонија е на македонците. Не, завршивме и кажа. Него рече како так. Услов да биде промена на името на партиите. Да нема... национални обележија да нема на името на партиите. Знаеш што ќе повлече тоа ако го кажеш? Промена на албанското знаме. Тоа ќе значи дека албанското знаме во Албанија ќе мора да се разликува од албанското знаме во Абсолютно. Македонија. Пази, Абсолютно. Не, ама шо, ворете за тебе, ја нема албанец што ќе го прифати ова. Ја сум убеден. Ама кај нас ќе биде со ознака некоја да има плюс. Да се разликуваме. Вака, мене не ми смета тоа. Не ми смета. Ми смета злоупотребата. Знаме, име, национално единство не значи и така натаму, и така натаму. Национално единство и Албанија го пропагира како заедница на сите албанци во на Балканот. Е сега, ти го памтиш она, и оти си од постара генерација, они го заборавија, дека Србија најмногу што ја критикувавме е низината теза сите Срби во една држава. Денеска оваа теза е многу актуелна, сите албанци во една држава. Нели? А после се дополнува во Европска унија и дрн-дрн јариња. Ама знаеш како? Во сето тоа има скриен национализам и од тоа никој не може да се ослободи. Преамбулата. Значи, ова е една тема. Како треба да бидат поставени партиите? Значи, да не може да се злоупотребува за национализам. Ова ми се допаѓа од твоја страна. Токму за тоа ја викам. Али, преамбулата, прифатлива или не? И не ја споредувај со ова. Не може, е, ако се смени ова, може преамбулата. Не, не, преамбулата, ја прифаќаш или не? Како таква... Слободно кажи си, нема љутишме. На македонскиот народ и сите националности или народности... И набројени, албанци, Срби, да? Океј. Фала ти многу, поздрав, лека ноќи и пријатно, а ја, еве, уште еднаш на крајот, ќе го прочитам.
Znači, ova go najdov na internet, ne možem da proveram da li je stvarno vakva konstrukcija ta na preambulata na makedonski ustav, da li se točno da go potvrdam ova vakva objava, no pretpostavljam deka ako ima neki problem ke me... Znači, сегашната конструкција гласи: граѓаните на Република Македонија, македонскиот народ, дел од балканскиот народ, турскиот народ, влашкиот народ, српскиот народ, ромскиот народ, бошњачкиот народ и другите преземајќи одговорноста за сегашната иднината на нивната татковина, свесни и благодарни на своите предци и жртвите и посветеноста во нивните заложби и борби за создавање самостојна и суверена држава Македонија, одговорни пред идните генерации за зачувување и развој и така натаму. Преамбулата во Уставот на Хрватска, која е Европска унија и кој во Европска унија, која ги има поминато сите филтри и комисии и е одобрен нормално да биде во согласност со Европската унија, Република Хрватска установиоје се као национална држава хрватског народа и држава припадника националних мањина. Да не ми замерите, на почетокот кога го читав, го преведов ова, сега го читам во оригинал. Значи, и држава припадника националних мањина: Срба, Чеха, Словака, Талијана, Мађара, Жидова, Њемаца, Аустријанаца, Украинаца, Русина, Бошњака, Словенаца, Црногораца, Македонаца, Руса, Бугара, Полјака, Рома, Румунија, Турака, Влаха, Албанаца и други кои су незини држављани, којима се јамчи равноправност граѓанима хрватске народности и остваривање националних права у складу с демократским нормама Уединених нација, Организације Уединених нација, а и земања слободног света. Предлог на ВМРО-ДПМН за конструкција на преамбулата по хрватски терк е Република Македонија да се воспоставува како национална држава на македонскиот народ и држава на припадниците на националните малцинства: албанци, турци, роми, власи и други, значи да се набројуваат сите националности кои се забележени на последниот попис да бидат дел од националните малцинства, кои се незини државјани на коим се гарантираат исти права со тие на македонскиот народ и остварување на националните права во согласност со демократските норми на Организацијата на Обединетите нации. Благодарам, Режија. Да се одјавам. Чекај малце сега, само да си ги слушнам мислите. Бидејќи осетлива тема. Ова, ако е прифатливо за Хрватска, прифатливо за Европската унија, може да биде прифатливо и за нас. Оваа разлика ќе го режија. Оваа разлика може да донесе едно позитивно поместување на оваа рововска битка. Дали некому му одговара или не, тоа е друго прашање. Но, у овој момент, не навлегувам дали предлогот на ВМРО е добар. Уопште не навлегувам. Доволно сте паметни сами да донесете одлука. Донесете си одлука или слушајте анализи на аналитичари или слушајте друг што збори. Поразговарајте. Читајте, информирајте се. Нема сервирање готованско. Не купувајте дали Мицковски, дали Ковачевски, дали Ахмети ќе ви каже како треба. Информирајте се. Сепак предпоставувам дека и кога е направена сегашната конструкција осмислена, но и хрватите добро си ја осмислили и зошто ја поставиле така. А и зошто ние бараме така? И зошто тоа нема да биде проблем бугарите да влезат во уставот како еден од последните предуслови за да Македонија добие датум за преговори. Последнава реченица ми е да е најдобар предлог на свет у овој момент партиите на власт нема да прифатат никаков опозицијски предлог, па макар им носел по 5 милиарди директно кеш у джеб. Се работи веќе за... Веќе не е ни национален интерес, дури ни финансиски интерес.
се работи за суета веќе. Лека ноќ и пријатно од мене.